Заврши и четвртиот микроциклус од подготовките за Европското првенство. Овде во Кавадарци одигравме три утакмици. Би сакал прво да се заблагодарам за прекрасната атмосфера и прекрасно гостоприимство кое што ни го овозможи градот Кавадарци и на луѓето кои што доаѓаа на нашата утакмица да не бодрат. Од овие три утакмици имаше многу убави моменти. Посебно сум горд на првите две утакмици, каде што успеавме против Израел да се вратиме од 2:0 и 22:20 во третиот сет, каде покажавме голема ментална сила и карактер кој што ќе ни треба за понатаму. Јапонија, која што сигурно е една одлична репрезентација, успеавме да ја одиграме на една топка, на жалост не успеавме да ги победиме, меѓутоа водивме 2:1 и на моменти изгледавме дека играме светска одбојка. За разлика од вчера, каде што игравме против Израел и на жалост бевме преморени и не успеавме да го дадеме нашиот максимум. Меѓутоа, како и да е, евидентно е дека првите сетови ги губиме, значи мораме многу повеќе енергија да посветиме на почетокот на утакмицата, бидејќи знаете како, кога ќе почне една утакмица, мораме да бидеме максимално спремни и да го дадеме нашиот максимум да го освоиме тој прв сет. Одиме напред. Не очекува следна недела, имаме пет утакмици, две од затворен тип против Јапонија, па турнирот Чајка многу силен против Јапонија, Египет и Грција, и се надевам дека тука ќе ги оствариме уште подобри резултати, ќе ја дигнеме формата на максимално ниво. Прво ќе бидеме сите здрави и живи и ќе ја дигнеме формата и се надевам на успех.